Во понеделник, најдоцна во вторник, ќе се знае како ќе постапат советниците од мнозинството во Советот на Општина Штип по решението со опомена од страна на Државниот инспекторат за локална самоуправа. Ова го потврди председателката на Советот на Општина Штип, доктор Весна Кожинкова, која беше гостин во нашата емисија Зум Анализа. Како што истакна таа, се надева дека разумот ќе навладее кај сите 23 советници во Советот, со што ќе се решат проблемите и одлуките ќе се донесуваат во интерес на граѓаните. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ е одговорна партија која што работи во интерес на граѓаните, ќе се произнесе по тоа решение, онака како што смета дека е единствено само во корист на граѓаните на Општина Штип. Затоа што во крајна линија, ние сите советници таму, кои што сме 23 на број, од три политички партии, на одем на завршените локални избори, ја добивме довербата од граѓаните да работиме во нивен, исклучиво во нивен интерес, затоа што според Законот за локална самоуправа, Советот и советниците се орган кој што го избираат граѓаните на непосредни, слободни, демократски избори. Граѓаните се тие што одлучуваат кому ќе му ја дадат довербата и ние како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ сме во функција на тоа дека треба да ги испочитуваме единствено граѓаните. За подпишувањето на свечената изјава без придавката Северна, Кожинкова истакна дека виновник не може да се бара во никој, бидејќи и службите исто да ја имаат преземено од Законот за локална самоуправа. Истовремено, како точно ќе се произнесат по решението на инспекторатот, Кожинкова не откри. Ја сега не би изнесувала детали околу таа работа, од причина што се уште сме во координација со советничката група на Социјалдемократскиот сојуз. Денеска имавме координација. Заклучокот од координацијата беше дека секоја советничка група треба да си постапи согласно своите убедувања во законски предвидениот рок. Кои се нивните убедувања, кои се нашите, јас во интерес нели на координацијата, во интерес на добрата волја од моја страна како председател на Советот да ги надминеме несогласувањата и да продолжиме во интерес на граѓаните, сега во оваа ситуација не би сакала да ги изнесувам. Меѓутоа, секако дека распоменав пред малку, почетокот на наредната недела ние ќе се произнесеме, вие медиумите ќе бидете благовремено информирани за сето она што ние ќе го преземеме. Во меѓувреме Кожинкова напомена дека одлуките кои ќе се донесуваат на Советот на Општина Штип ќе бидат исклучително во интерес на граѓаните, бидејќи на истите им недостасуваат основни услови за живот, како водовод, канализација, инфраструктура и слично.